Добро утро, секое утро до сите наши верни гледачи на емисијата Добро утро, секое утро на Алфа Телевизија. И ова утро имате можност да се дружите со нас и да се информирате, почитувани гледачи, за најновите случувања во државата. А еден од најновите настани кои се и те како важни за вас и за сите нас, за нашето здравје, кое е најважното нешто во животот, е вакцинацијата против сезонскиот грип, затоа што ова е сезона на грипови, сезона на вируси. А токму на оваа тема, ние имаме чест и задоволство да разговараме со специјалистот по семејна медицина, докторката Анкица Становска. Добро утро, секое утро и добро дојдовте во нашата утринска емисија. Добро утро до вашите гледачи, секоја со задоволство со актуелни теми, како што ќе биде и денешнава. Докторка, започна вакцинацијата, започна процесот на пријавување за вакцинација. Кои се ризичните групи кои треба први да се пријават за вакцинација? Така. Секоја година, значи први ризични групи се старите кои што се над 65 години, секако медицинскиот персонал, значи било да се работи за амбуланти, било да се работи за клиники, затоа што тие се тие кои што се изложени на многобројни контакти во текот на денот и треба први да се заштитат за да не ја пренесат инфекцијата. Меѓутоа тука се и нашите хронични пациенти кои што се со многу болести, кои што се секако нели со многу терапии хронични, потоа се секако ранливите групи, како што се диабетичари во однос на хроничните болести, кардиоваскуларните заболувања пред се, каде што секоја инфекција со грип може да ја влоши и онака лошата здравствена состојба, пациентите со малигни заболувања, значи сето тоа го зборуваме за групата на хронични болести, меѓутоа не помалку и другото работоспособно население, затоа што тоа е тоа што ќе отсутствува од работа, ќе зема боледување, каде што целиот нели систем би рекле ќе трпи последици од нивната болест. Докторке, така звучи прекрасно. Сите да би требало да се вакцинираме, но Министерството објави дека во Македонија има само 60.000 вакцини, 4 типни за противсезонски грип. Ке бидат ли доволни само за ризичните групи тие? Не. Значи, ние ќе кажеме веднаш не, убаво кажавте настан, секоја година вакцинацијата на вистина представува настан, за разлика од минатото, кога секојаш имаше доволно вакцини, си одеа пациентите на вакцинација, посебно постарите, значи тие се тие што редовно се вакцинира од грип. Јас сум еве во постарите доктори и паметам години каде што навистина беше редкост да сретнете лице над 65 години, а да не е вакцинирано за грип. Таа вакцинација некако преку здруженијата пензионерски одеше со објава дека се стигнати вакцините и тие веднаш беа во јавно здравје каде што си се вакцинира многу редовно. Додека еве во последните години недостасува или се помалку вакцини и сето тоа создава проблем. Значи, апел до нашите постари пациенти да веднаш се јават на вакцинација. Сега пријавувањето е преку портал на Министерство за здравство, односно електронски. Да апелираме да сите, доколку нели се разбира имаат дома внуци и помлади, да се пријават уште сега на порталот на Министерството за здравство за вакцинација, а оние што не можат да се пријават во нашите матични амбуланти, ќе им помогнеме да ги пријавиме преку порталот, затоа што пријавувањето оди електронски, и по телефон ќе добијат SMS порака кога ќе бидат вакцинирани и на кој пункт ќе бидат вакцинирани, затоа што ќе постојат сигурно повеќе пунктови за вакцинација. Докторке, Министерството не информираше дека се работи за 4 типни видови на вакцини, 4 типна валентна, така. Може да ни објасните што значи тоа? Ние ќе бидаме, кога ќе се вакцинираме, имуни на 4 типови на грип? Секоја година постои посебна сезонска вакцина која што се подготвува со предпоставка кои типови на вирус на инфлуенца ќе бидат присутни сезоната. Токму поради тоа вакцинацијата од предходната сезона не ве заштитува за наредната сезона, меѓу другото и затоа што тој имунитет трае 6 до 12 месеци, значи веќе до наредната сезона, вашиот имунитет е намален во однос на вирусот на инфлуенца. Меѓутоа, секоја година постојат, убаво кажавте, повеќе типни вакцини, затоа што постојат повеќе типа на инфлуенца, тоа се инфлуенца А, Б, С и Д. Меѓутоа, најчести се
А и Б, и всушност тие се најчести типови во вакцината, на зошто 4 типна, затоа што и овој тип на А има подтипови, па често слушате, нели, N1H1, N2H2 и така натаму, да не ги замараме гледачите, така да во оваа вакцина ќе бидат присутни 4 типа на вирус, што значи, ова е вакцина која што ќе ги штити пациентите од 4 типа на инфлуенца. Морам да кажам дека веќе имавме пациенти кои што се со инфлуенца А, значи во изминатиот месец, имавме и неколку потешки пациенти кои што беа со доста драматични симптоми, така да апел до оние кои што нели си имаат проблем со здравието, да сепак си се вакцинираат, затоа што вакцините, барем од грип, сме ги гледале со години, докажано штитат и треба да си се вакцинираат ризичните групи. Бидејќи немаме вакцини за сите, освен за најризичните групи, како ние би можеле да се заштитиме од овие сезонски грипови? Што би било тоа што би требало да го превземеме како превенција и да превенираме да не фатиме сезонски грип, народски кажа? Голем дел од населението сигурно дека и нема да сака да се вакцинира, затоа што, ќе речам, на нек... би рекла, нели, може би и преку глава им дојде од вакцинациите од COVID и целиот овој притисок околу болестите, така да кога ќе слушнат вакцина, нели веќе им се темни, ке кажеме, а не да отидат да се вакцинират. Меѓутоа, морам да кажам дека во европските земји постои пракса да сите фирми, дури и сами си ги вакцинираат вработените, затоа што имаат голем број на отсутства, не можат да ја организираат работата, односно работниот процес, па сите оние фирми каде што работниот процес изискува нели еден континуитет од работоспособно население, дури и си ги купуваат вакцините и сами си ги вакцинираат вработените, не верувам дека тоа кај нас ќе се случи, нели, меѓутоа така како пример го кажувам. Сепак, оние постарите пациенти, повторно апел да си се вакцинираат, додека другите како да се заштитат во овој период, барем да поработат на своето здравје, на подигање на имунитетот, значи би рекла што повеќе поминување на свеж воздух, јадење на многу свежа храна, барем таа кај нас во изобилство и не чини многу, значи многу овошје и зеленчук. Не би препорачала взимање на суплементи само кај оние пациенти кои што нели имаат некакви проблеми со здравјето, со крвните слики, со анализите. Тука би го истакнала витаминот С, цинкот, нели, како суплемент, витамините од Б комплексот, би кажале омега 3. Меѓутоа, кажуваме повторно, значи еден здрав живот со многу физичка активност и здрава храна е сосема доволен за подигање на имунитетот. Отлично, ви благодарам премногу, докторке, што бивте дел од нашата утринска емисија Добро утро, секое утро. Почитувани гледачи, со нас утрово беше докторката Анкица Стануевска, специјалист по семејна медицина. Како да се вакцинирате и како да се пријавите за вакцинација, имавте можност да слушнате, а воедно и како да превенирате сезонски грип. Се надавам дека ги исполнивме вашите критериуми.